Целта на овој влог или ова излагање е да зборам за важноста на синдикатот, за зошто младите фактички не се зачленуваат во синдикат. Исто така да укажам со еден пример, што е независниот академски синдикат, како наместо да кукаме џабе, треба владата да, можеме сами да формираме едно тело кое што ќе понуди решение на еден куп проблеми. Сфативме од академската заедница дека немаме никаква автономија, ни кадровска, ни организацијска, ни академска, ни финансиска. И како логичко некако проследување на професорскиот пленум, решиме да го формираме НАКС. Зошто е важно си член на синдикат? Затоа што имаш поголема моќ за преговарање. Значи, наместо да дремеш по социјални мрежи да лаеш, ти можеш да зборуваш со тие кои што треба да те чујат. Друго, имаш можност да намалиш дискриминација, исто така и практицирање на надмок на одредени структури, што е многу важно. Трето, чувството на припадност во синдикатот е многу јако. Наместо да членуваш во партија, политичка партија, и да имаш грб заради своите нели делувања, може тоа да го направиш во синдикат и беш контролор токму на тие политички партии. Што друго исто не натера? Имаш можност да изрази став, меѓутоа базиран на истражувања. Ако си здрав и добар синдикат, ти ќе правиш истражувања, па потоа ќе зборуваш за проблемите и ќе нудиш решенија. И не знам, на крај, што е многу исто важно, ти создаваш подобра клима и атмосфера онаму каде што работиш. Имаш бесплатна помош, имаш солидарен фонд, значи придобивките се еден куп. За младиве изгледа, не знам, синдикатот е нека оставштина од XU. И тој декор на некои чичковци седнати во фотелји кои што не се проактивни им делува без звезе. Значи не ги врзува со нивните начини и механизми на заделување. Но по друга страна им е тренди да бидат во невладина организација, да бидат членови на некое граѓанско општество. За мене тоа исто, а синдикатот може да биде многу поброен и многу посилен отколку тие мали невладини организации. Исто така, значи младите им даваме можност да понудат и нови механизми на делување. Не треба само во глава да го имат она што го гледале, им го раскажуваат нивните, па да им создава некоја фрустрација или да им е дегутантно. За крај, еве НАКС како конкретен пример што направи. Прво бевме на група идеалисти од професорскиот пленум, изборувавме да биде инклузивен процесот во создавање на Законот за високо образование. Влеговме, го направивме Законот за високо образование. Друга работа, ајде да има демократизација во изборот на раководните структури. Ете, се донесе таква одлука дека целата академска заедница ќе учествува во изборот на ректор. Потоа рековме, не чини вака да нема механизми за контрола на квалитет, за евалуација на она што го правиме. Срамота е да бегаме од европските асоцијации за контрола на квалитет, а ние нели да не бидеме проверени. Затоа понудивме механизми како да се врши таа контрола и да се осигура тој квалитет. И најважно од се за мене е дека некако стекнавме доверба и од професорски пленум и како синдикат кај студентиве, повторно да се вклучат, да се интегрираат во високото образование во институциите и заедно да одлучуваме и да ги носиме промените.